Добар ден на сите, со оние што не сум се видела, срекна нова година, срекни празници. Ако по денот утрото се познава, не чека успешна година. Светот беше навикнат на лоши вести од Балканот. Во изминативе неколку години беше навикнат и на лоши вести во и околу Македонија. Во нешто помалку од една година успеавме овој впечаток и оваа навика да ја промениме. Го променивме таквиот впечаток особено за Македонија, заради тоа што не калкулиравме со лични, ни со партиски интереси, затоа што не баравме оправдувања, туку решенија, и заради тоа што знаевме дека Македонија нема веќе децении за губење. Сакам да го изразам и моето и нашето задоволство од успехот во гласањето во Собранието на Република Македонија по повод уставните измени кои што значеа и наше спроведување на обврските од договорот во Преспа. Ова е, според сите нас и според сите кои го познаваат Балканот и Македонија, еден голем пробив, кој што нуди можности за нашата земја, кој што нуди можности за нашите граѓани и кој покажа дека за многу кратко време Македонија успеа да направи промена која што ја забележи целиот свет. Овој пат, оваа измината година не беше лесна, ниту за нас, ниту за нашите граѓани. Меѓутоа, овој успешен пат покажа дека Македонија е способна за голем пробив. Македонија го обезбеди своето место на масата на сојузниците и масата на НАТО. Ова знаме кое што стои покрај нашето државно знаме, веќе не е пуста желба. Македонија, со овој последен подвиг, успеа да го заслужи целосно своето место на сојузничката маса. Сега сме на почеток на нов пат и не чека исто така многу работа. Членството наше во НАТО алијансата, кој што станува известно, е најсилна гаранција за стабилност, за сигурност, за неменливост на границите, за зачувување на територијалниот интегритет на Македонија, но во исто време тоа дава гаранции на сите сегашни и идни, домашни и странски инвеститори. И тој е вистинска политика како во Македонија да создаваме подобро платени и повеќе работни места. Ја создадовме оваа шанса за нашата држава, а сега таа шанса како држава треба да ја искористиме. Знаеме дека пред нас е многу работа. Пред се граѓаните на Република Македонија, но во исто време и НАТО и Европската Унија очекуваат целиот фокус да се насочи кон домашните реформи, да се насочи кон принципите на владење на правото, на борба против корупцијата, на економски раст, на зголемена социјална сигурност. Сакам да ве уверам дека владата од денеска целата енергија и целиот фокус ќе ги насочи кон овие прашања од кои што зависи просперитетот и шансите на сите граѓани на оваа држава. Покажавме дека кога ќе се фокусираме на едно прашање и кога сме спремни да направиме навистина се во нашата моќ за да го решиме, за да обезбедиме шанси за државата, многу брзо успеваме да испорачаме резултати. Сега со истиот фокус, со истата енергија, со истата концентрација, ќе се посветиме на оваа домашна, важна агенда, која што може да значи и подобар живот, може да значи и повеќе шанси, особено за младите во Македонија. По 12 години стагнација, предизвикана од претходните гарнитури, овие реформи бараат и време и напор, бидејќи не зборуваме за реформи само. Имаме потреба во некои области на вистина од корен работите да ги менуваме. Да уништиш нешто не ти треба ни ум, ни време, ни знаење. Меѓутоа, за да нешто одново го создадеш, ти треба и знаење, и искуство, и храброст, а треба и време, и трпение. Со последниот чекор, Македонија ги отвори вратите и за членство во НАТО алијансата и за почеток на преговори со Европската Унија. Меѓутоа, мислам дека денеска е вистински момент да оддадеме признание на сите оние кои што го постигнаа и помогнаа Македонија да го направи овој подвиг. Граѓаните на Република Македонија,
меѓутоа особено пратениците во Собранието на Република Македонија, кои навистина интересите на државата ги ставија на прво место. Не очекува многу работа и во делот на нашето членство во НАТО. Ние со нашиот стратешки одбранбен преглед, со реформите во делот на армијата и одбраната, покажавме дека тоа што ќе го најавиме, ќе го испорачаме. Меѓутоа, во следниот период фокусот го ставаме на модернизација на армијата, фокусот го ставаме исто така на обезбедување на наши воени кадри, кои што ќе го земат своето место во рамките на Алијансата. И тој процес е веќе започнат, и тој процес Македонија исто така со успех ќе го заврши. Добрите вести од Македонија влијае и на нашите сојузници. Заради тоа очекуваме и од наша страна, и од страна на сојузниците на вистина брза, амбициозна агенда за наше пристапување кон Алијансата. Кога сојузниците ќе ја видат вашата решеност и храброст, кога ќе видат дека зборот си го почитувате и дека тоа што ќе го најавите и ќе го испорачате, и тие стануваат поамбициозни. И затоа, како влада, како министерство, веќе практично се подготвуваме со кои капацитети, со кои луѓе седнуваме на таа сојузничка маса, рамноправно со најмоќните светски сили. На таа маса секој глас е важен. На таа маса секој глас се брои. И на таа маса нашата земја ќе одлучува заедно со најмоќните воени сили во светот, како сојузник, како член и како еден од 30-мина. Навистина е важна символиката дека во оваа 2019 година, кога Алијансата го прославува својот 70-ти роден ден, нашата држава успева да седне на таа маса како еден од 30-те членови. Тоа не дојде преку ноќ, тој процес не беше лесен, тој процес зависеше од многу политичка храброст, но и многу поддршка, и сакам да се заблагодарам и на граѓаните за нивната поддршка, на вас медиумите, кои што постојано држевте високо темпо и за нас, и за владата, и сакам да ни честитам за овој успех кој е вовет во важна и успешна година за сите нас. Ви благодарам.